Почитувани, во изминативе денови се изнаслушавме многу закани и повици за албанизација на општините Струга и Кичево. Многу изливи на национализам и тешки зборови кои директно беа упатени на сметка на соживотот меѓу етничките заедници. Го прашувам господин Зијадин Села, што сакаше да порача со зборовите дека Струга е и ќе биде албанска? Дали сакаше со тоа да каже дека во Струга нема да има место за другите етникуми? Дали со тоа сакаше да каже дека планира албанизација на македонските муслимани, на Турците, на Ромите и на останатите? Му порачуваме да се разбуди од сонот, да погледне околу себе и да се увери дека овде во Струга живеат Македонци, кои со сите останати заедници ќе живеат засекогаш во Македонија, а Струга е Македонија и Македонија ќе остане засекогаш, му се допаѓало тоа некого или не. Браќа и сестри, ве повикувам во недела на 24 март да им застанеме одлучно и решително на сите оние кои не им мислат добро на Струга и на Македонија. Почитувани Стружани, ве повикувам заедно да ја прославиме победата на плоштадот во Ведение на Пресвета Богородица кај Женска плажа вечерта на 24 март. Ви благодарам.